Такова изданија. FBI спречи обид за киднапирање новинарка на гласот на Америка од иранската редакција. Деталниот план разработен од тамошни разузнавачи наводно предвидувал од Њујорк да биде пренесена во Техеран. Современите автомобили собираат и чуваат лепеза податоци. Агенциите за спроведување на законот ги користат во својата работа. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Масита Линеджат, активистка за женски права од Иран и водителка на емисија во иранската редакција на гласот на Америка, раскажува како агенти на FBI ја спасиле од обид за киднапирање од страна на иранските власти. Повеќе слушнете во продолжение. Масих Алинеджат, активистка за човекови права и водителка на телемисијата Таблет на иранската редакција на Гласот на Америка, вели дека била изложена на закани, но не на вакви. Знам дека Исламската република всушност имала план да ме киднапира од Њујорк. Се уште не можам да поверувам. FBI ми кажа пред 8 месеци дека не сум безбедна во мојот дом. Ми изгледаше како шега, бидејќи секој ден добивам смртни закани. Според американските федерални агенти, деталниот план наводно направен од ирански разузнавачи предвидувал да се киднапира Алинеджат и да се однесе во Иран. Одделот за правда минатата недела поднесе обвиненија против петмина ирански државјани инволвирани во овој план. Никогаш немаат направено нешто толку екстремно како овој обид да киднапираат американски државјанин од САД, но тоа го имаат направено во Европа и во Обединетите Арапски Емирати. Причината зошто сакаат да го направат тоа е бидејќи овој режим обстојува на база на страф и терор. Масих Алинеджат е многу гласна критичарка на иранскиот режим и успева да организира различни форми на отпор кон режимот. Алинеджат, која сега е американска државјанка откако избегала од Иран 2009, известува за злоупотреба на човековите права од страна на иранската влада и предводи движење на социјалните медиуми против иранските закони кои ги обврсуваат жените да носат фереч. Им давам платформа на жените во Иран кои не сакаат на сила да носат фереџи и кои сакаат во 21-виот век да отидат на стадион, да имаат право да пеат, да играат, да имаат нормален живот. Им давам глас на луѓето во Иран кои не ја одобруваат Исламската република. Дали е тоа криминал? Ја само си ја вршам работата, но новинарите се криминалци во очите на Исламската република. Иран го отфрли како неоснован извештајот за планот за киднапирање на Одделот за правда на САД, но експерката Хедер Вилиамс вели дека владата на Иран се обидела присилно да ги врати во државата оние што се противне. Во дел од предходните операции се обидувале да убедат некој да се врати во Иран, оти таму имаат повеќе алатки за затворање и евентуална екзекуција. Алинеджат повика на агресивен одговор од администрацијата на Бајден, која се обидува да го обнови иранскиот нуклеарен договор од 2015. Никогаш не сме го сметале Иран за добар играч во светот, не само поради овој обид за киднапирање американски државјанин кој живее во САД, туку и поради активностите во регионот за кои многу сме загрижени и за кои председателот презема контрамерки. Но истовремено, сметаме дека е во национален интерес на САД да се вклучат во актуелните преговори, за да имаме поголем увид во иранскиот план за нуклеарно оружје. Обединетите нации исто така го осудија наводниот обид за киднапирање. Дали знаете колку се податоци собира и чува вашиот автомобил? Вероника Балдерас Иглезиас објаснува како агенциите за спроведување на законот во Соединетите држави ги користат овие информации. Овој уред ќе ги земе информациите што се наоѓаат во вашиот автомобил и ќе ги пренесе преку Bluetooth или преку Wi-Fi на вашиот телефон за да можете самите да видите кои податоци се собираат. Тие ги нарекуваат внатрешни диагностички алатки, чипови и софтвер што ги собира податоците од вашиот автомобил. Повеќето мислат дека тоа служи само за поправки, но тоа е всушност само мал дел од мноштвото податоци што ги чуваат денешните поврзани автомобили. Многу возачи не се свесни за тоа. Без разлика дали станува збор за камера или микрофон, сензорот може да се прочита и податоците да се соберат. Тие податоци се буквално рудник за злато за рекламните, осигурителните компании, регулаторите и за правните субјекти.
Пред околу 5 години, Организацијата Мајка на пограничните служби, одделот за домашна безбедност на САД, организираше работилница за софтвер што црпи податоци од автомобилите. Како вид на податоци? Вашите рути. Кога вратите се отвораат и затвораат, се регистрира дали вашите раце се на воланот, ако запрете и тргнете повторно, и каде одите. Во изјава за Гласот на Америка, Царината и Граничната заштита на САД потврдија дека рутински набавуваат дигитална форензичка технологија за да ги испитаат доказите во нивната работа за обезбедување на границите на САД. Агенцијата не спомена податоци за автомобилите. Во нив има многу лични податоци и тоа ги загрижува застапниците за приватност. Царината и граничната заштита за жал имаат многу моќ. Мислам дека ова ја потенцира потребата Конгресот и судовите да обезбедат подобра заштита на приватноста преку јурисапруденцијата на четвртиот амандман. Уставот на САД штити од неразумно пребарување и одземање на имот, а граничната патрола одзеде многу телефони и компјутери без судски налог, но судовите не се согласни за тоа докаде оди моќта на владата. САД, за разлика од Европа и другите земји, дури и од Кина, имаат невоедначени федерални закони за приватност. Во основа има многу мала правна заштита на информациите што се чуваат во нашите автомобили. Ризикот е реален. Како и многумина, Хуан Хозе Рејес и неговата керка Ана ги поврзаа своите мобилни телефони со возилото кое неодамна го купила. Можам да слушам музика во автомобилот преку Bluetooth и можам да ги гледам моите SMS пораки во автомобилот. Се беше добро додека не дознаа дека системот ги зачувал сите нивни повици и SMS пораки. Никој не ни кажал за тоа, дури ни на училиште. Производителот на автомобили General Motors за Гласот на Америка изјави дека корисниците контролираат како системот ги користи и ги споделува нивните податоци, барајќи согласност. Но кој не би го направил тоа? Тоа е начин производителот да избегне превземање одговорност. Потрошувачите можат да ги избришат зачуваните податоци, но тоа може да биде комплицирано во случај на изнаемен автомобил. Американската асоцијација за изнајмување автомобили е дел од коалицијата која бара од Конгресот на САД да донесе закон за регулирање на бришењето на податоците. Потребно ни е федерално законодавство на оваа тема, бидејќи никој од компаниите за изнајмување автомобили не може да ги избрише податоците по секој изнајмување. Хуан Хозе не планира да ги избрише податоците на неговиот автомобил. Сепак тој е загрижен за информациите што ги оставил во други автомобили и е свесен за ризикот од расно профилирање. Запомнете дека сите сме невини се додека не се докаже вината и само затоа што припаѓаме на одредена етничка група, латино или друга, не треба да бидеме подложени на различен третман од граничната полиција или службениците за имиграција кои дошле до нашите приватни информации. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Многу повеќе информации на нашиот вебсайт glasnaamerika.com, како и на нашите профили на социјалните мрежи Facebook, Instagram и Twitter. Со мене се гледате повторно јутре, во истото време и на истото место. Поздрав од Вашингтон!